Партиските лидери денеска во Државната изборна комисија свечено го потпишаа Кодексот за фер и демократски изборен процес. Свечено се обврзуваме и се ветуваме еден на друг, но и на сите граѓани дека ќе се придржуваме и активно ќе го промовираме овој кодекс, потпишаа 11 политички партии кои ќе учествуваат на предвремените парламентарни избори. Останува за вас еден за нас. Председателот на ДИК Александар Чичаковски им порача на лидерите да го почитуваат правото на тајно гласање. Сите учесници во изборите со своите активности го поставуваат фундаментот на демократијата и придонесуваат за градење на доверба во изборниот систем на Република Македонија. Кодексот се потпишува секој парламентарни избори пред почетокот на кампањата, но партиите никогаш целосно не го испорачувале потпишаното. Левица очекува регуларни избори во Република Македонија. И тоа е можно согласно законската регулатива да се направи. Не очекуваме фер избори, бидејќи законската регулатива тоа не го возможува. Денеска мислам дека сите заедно придонесуваме кон целта да има фер и демократски избори. Се надевам дека сите имавме искрен пристап кон ова, а не само формално да се потпише овој кодекс. ВМРО за Македонија ги повикува сите граѓани да не се плашат и за сите притисоци да ги известат надлежните органи. Сакам да испратам јасна порака, знаејќи дека не постои друга алтернатива за нашата Македонија освен комплетно чисти, кредибилни, регуларни, фери демократски избори, дека доколку се случи нешто што е спротивно на тоа, ќе сторам се како политичар, да целосно се спроведе законот во Република Македонија. Партијата за демократски просперитет уште верува и не се сомнева дека потпишувањето на овој кодекс на добро однесување при изборите ќе биде само политичка фарса, само едно огледало пред граѓаните и избирачите. Како коалиција, како Демократски сојуз, како дел од оваа коалиција, ние ќе водиме позитивна, фер кампања, со тоа што се надеваме дека ќе придонесеме, ако не во целина, барем малку на одржување на фер и демократски избори. Ништо ново, овој кодекс се потпишувал пред секој изборен процес во државата, но факт е тоа што партиите на власт никогаш не го респектирале тоа. Либералната партија никогаш не правила проблем, ниту предизвикувала инциденти во изминатите 25 години во изборните процеси, нема тоа да го правиме ни сега. Јасно е дека некредибилни институции тешко ќе спроведат кредибилни избори. Ги повикуваме сите симпатизери на коалицијата Рилиња МБС да до крај се придржуваат кон овие норми до крај. На потпишувањето на кодексот присуствуваа и амбасадорите на Соединетите Американски држави, Германија, Франција, Велика Британија, заменик амбасадорот на Европската унија и шефот на мисијата на ОПСЕ ОДИХР. Кодексот го потпишаа председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, која предводи коалицијата за подобра Македонија, лидерот на СДСМ Зоран Заев од Сдружената опозицијска коалиција, во име на ДУИ Изет Меджити, Мендух Тачи од ДПА, Газимо Стрени од коалицијата Алијанса за албанците, Ивон Величковски од Либералната партија, Стојан Чангелов од Достоинство во име на коалицијата ВМРО за Македонија, Павле Трајанов од Демократски сојуз за коалицијата за промени и правда, Билал Касами од БЕСА, Здравко Савевски од Левица и Мухамед Халили од ПДП.